Денешнава порака ќе се базира на сите оние кои што напуштиле некоја ситуација во која што се осеќале тажно, енергија да биле изманипулирани или пак енергија да не можеле да успеат во нивна енергетска сфера. Енергија каде што некој од вас денеска ќе се пронајде во ова денешно исчитување од тарот картите, односно една порака која што за некој од вас ќе прифати смерница, а за други пак од вас ќе ве води до остварување цел. Енергија каде што денешната порака е за сите оние кои што заминале од некој работен однос или пак од ситуација каде што и не можеле да се истакнат, немале интензитет во нешто што требало да биде во напредок, момент каде што биле спречени од други персони, енергии каде што и тагувале, но промената се случува во вашиот енергетски дел како наеднаш, како гром од ведро небо. Комплетна трансформација вршите во сами себе, момент каде што знаете дека и не сте виновни за некоја ситуација која што ја напуштате, момент каде што се барате себе си и ќе бидете исполнети енергетски. Енергија патување кое што ќе ви донесе можност да отпатувате од оваа ситуација, да ја напуштите и да влезете во една мирна вода каде што вашите успеси се право пред вас. Момент каде што некој од вас ги гледа, а некој допрва и ќе ги види, ќе ги почувствува. Момент каде што вашата убавина, внатрешна енергија која што пружа се, задоволува се во моментот на вашата интензивност, момент да се отворите енергетски кон вашиот просперитет, успех, заработување, енергија да создадете материјална вредност, е во вас сами. Момент каде што дознавате и се трансформирате во една уште поубава енергија, момент на убавина каде што и самите ќе рефлектирате. Енергија да некој денеска комплетно дознае и се спознае себе си, да ја дознае целата ситуација од која што ја напушта моменталната состојба, енергија да знае колку е благословен и колку е во енергија да се искачи во еден моментален или пак во еден енергетски дел, а тоа е финансиско здравје. Момент каде што целото дрво ќе биде ваше. Енергија каде што некој денеска ги создава своите вредности, работни вредности кои долго време ги планира. Момент каде што бил спречуван на патот и не бил во интензитет да дојде во негова доблест, во негова надлежност, да се експандира, да биде во енергија светлост, да светли со неговата кариера, талент, момент каде што некој денеска ќе биде и ќе превземе акција да дојде во самосвесна енергија, да направи репрограмирање во самиот себе, да направи репрограмирање во самиот однос према неговиот бизнис, бизнисен партнер, енергија да финансиското здравје биде во најголема состојба, енергија каде што некој денеска ќе биде во можност да го препознае својот талент и да донесе битна и важна одлука како да неговото финансиско здравје биде во напредок, момент каде што и талентот ќе биде вклучен во ова денешно исчитување од тарот картите или пак денешнава порака која што ни ја даваат енергетски тарот картите. Ајде да видиме што уште. Како за крај во оваа порака, што ќе треба да превземете. Токму така. Вие денеска ќе завршите со вашата трансформација и увид. во себе. Енергија да некој денеска ја трансформира својата визија, својата фирма. Енергија да некој денеска трансформира се она што и не било во можност да доведе до енергија финансиско здравје, енергија каде што некој денеска ќе се здобие со нова идеја, нов талент, енергија каде што вие ја поседувате вашата убавина. Трансформација ќе се одвие кога ќе ја дознаете правата вистина, суштинска вистина за сами вас, енергија дека можете да успеете и дека можете да доведете ваша фирма, ваша енергија, ваша инспирација во енергија финансиско здравје. Се надевам дека оваа порака ќе успее да дојде до вас сите и дека ќе ви донесе огромен смер. А ја на вам ви посакувам едно добро финансиско здравје и пред се здравје кое што ќе ве направи стрекни. Па и да оваа трансформација биде во најдобар ред. Поздрав!